Подобрување на инфраструктурата, изградба на патишта, водовод, нови содржини и вработување за младите се дел од барањата на Кочанци од новиот градоначалник и советниците на градот. Канал 8 меѓу граѓаните со анкета и прашања на тема што му недостасува на Кочани и што очекуваат од новиот градоначалник. Што очекувате од новиот градоначалник на Кочани? Тоа што е обеќал во кампањата, 80% да се исполне, добро е. Ќе бидеме задоволни. Што е приоритет во Кочани да се исполни, да се направи? Па, патиштата. Водоводот е нецелосно реконструиран. Може и за тоа што на некој место и нема притисок доволно и тоа да се заврши. И мислам дека е тоа, за младите нешто повеќе да има. Тоа е. Па, мислиме дека добро ќе биде. Рачунаме да е по-добро. Па да видим. Да, што недостасува на Кочани, што е приоритет? Јате тоа најпредлага многу кучињата одат по улиците. Те тоа не треба да е. Те тоа го нај оти децата одат на школа малецки и за тоа нај да се соберат кучињата да не одат по улиците. Те тоа ми е најдруго, друго е добро. Некој очекуваат помладите како вас. Ние нема што да очекуваме, ние пензичка да ни дават на нас. Тоа е, што ќе очекуваме? Нешто што недостасува да се поправи, се направи? Те што недостасува, парко, на ништо не чини. Те е ископан, изведен, треба се направи, да се дотера, да се поработува на него, што друго да кажу. Човеко се гледаше добар, подумање тоа, што ќе направи, ќе видиме. Да биде поварен од досегашниот. Па натака што да кажеме повеќе, не знам што да кажам. Што е тоа што недостасува, еве што е приоритет, што треба се направи во. Слушај, јас сум постар човек, еве стариот градоначалник. Кренам од болноста, живеам таму на џемијата горе. Прокај улица нема никакви клупи да седнам. Ноистен во. Тоа не е ресурс до сегашните. Па друго чистоќата, општо чистоќата, тоа ви знаете, загадување по градот, на сите страни депонија. Зашто нема контрола? Ова е мислењето на граѓаните за она што му недостасува на Кочани, а на новиот градоначалник кој што го избраа токму граѓаните, му преостанува во својот мандат исполнување на ведената програма која содржи подобрување и активности од сите сфери на живењето во градот.